Добар ден, почитувани, и добродојдовте во неделното интервју на Радио Слободна Европа. Гостин оваа недела извршниот директор на Хелсиншкиот комитет на Република Македонија, господја Уранија Пировска. Господјо Пировска, пред неполни 2 месеци Хелсиншкиот комитет излезе со повеќе забелешки за непочитување на човековите права во својот квартален извештај. Дали има реакции од надлежните институции по основ на вашите и забелешките на другите невладини организации во Македонија? Знаете како, Хелсиншкиот комитет во принцип има мандат да ги мониторира севкупните состојби со човековите права во земјата. При тоа во нашите квартални извештаи ние се осврнуваме на неколку сегменти, значи судство, полиција, затвори, процесот на лустрација кој што го следиме од самиот почеток, и тоа главно се прашања на кои што ние укажуваме веќе подолг временски период. Меѓутоа, за прашањата за кои што Хелсиншкиот комитет укажува континуирано и дава препораки како одредени состојби да се надминат, а се со цел граѓаните да можат доследно и навремено да ги остваруваат човековите права, не сум задоволна, особено кога станува збор за оние состојби како што е дискриминацијата, која што ние во голем дел ја обработуваме во нашите извештаи и имаме голем број на случаи на луѓе кои што поради различна своја афилијација биле од страна на институциите на системот на некој начин и стигматизирани, и исклучени, и во одредени случаи не им биле остварени правата токму поради одредена нивна припадност. Законот за антидискриминација предизвика остри забелешки кога се донесуваше. Како стојат денес работите? Најпрвен, дали законското решение се имплементира соодветно? Да, законот за дискриминација од самото негово донесување претрпе голем број на критики, пред се заради тоа што беше донесен на начин во кој што голем број од забелешките на невладиниот сектор не беа имплементирани. Особено тука ќе се задржам на основот избор на сексуална ориентација, која што воопшто не влезе во овој закон, иако и Комисијата за заштита од дискриминација, па и Министерството за труд и социјална политика се уште објаснуваат дека да, луѓето кои што имаат поинаква сексуална ориентација можат да добијат заштитата, повикувајќи се на оној дел во кој што се вели и други основи. Јас со тоа не се согласувам, сметам дека Македонија е општество кое што се уште се бори и ќе се бори со голем број на стереотипи и предрасуди, кои што нема да се надминат до оној момент кога оваа држава нема да го стави во закон дека луѓето со поинаква сексуална ориентација имаат право да бидат заштитени од дискриминација. Сепак во Македонија има повеќе маргинализирани заедници. Дали овој закон успева да пружи соодветна заштита за сите? Зборувајќи за ЛГБТ заедницата, апсолутно не велам дека само таа заедница е она која што е маргинализирана во Република Македонија. Воедно, говорејќи за стереотипи, предрасуди, исто така не мислам само на ЛГБТ заедницата. Знаете, кај нас е мощно присутна и политичката дискриминација, зашто највеќе се говори од страна на Комисијата во низините извештаи, па и од страна на Народниот правобранител. Мислам дека на сите ни е јасно со што се соочуваат сите оние кои што представуваат на некој начин критичари на власта. Ако зборуваме за тоа каква е легислативата во Република Македонија, јас никогаш нема да кажам дека таа е на некое субстандардно ниво. Напротив, Република Македонија може да каже дека во согласно со европските стандарди има легислатива која е на мощно завидно ниво. Но кај нас не е проблем легислативата. За таа легислатива да даде некаков ефект, треба тие кои што одлучуваат за правата на граѓаните да ја спроведуваат таа легислатива, да ја имплементираат во пракса. Кај нас се уште недостасува свест и совест на државната администрација дека постои за да им пружи услуги на граѓаните, а не обратно. Дали на последните избори е забележана таа политичка дискриминација или пак други нарушувања на човековите права?
Морам да кажам и јас таа своја оценка ја дадов уште дента после вториот круг на гласање, дека изборите не можам да се согласам дека поминаа во фер и демократска атмосфера, бидејќи најголемиот број на јавувања на граѓаните се однесуваше на нивните поплаки дека или ден пред изборите, или во текот на изборниот ден биле на некој начин корумпирани, застрашувани или подсетувани за која политичка опција треба да гласаат. И тоа е нарушување на човеково право. Апсолутно. Видете, во тек на изборен процес, во најголем дел државната администрација е таа која што е на некој начин корумпирана заради, нормално, нивните работни места. Вие имате администрација која што брои 9000, малтене 9000 државни службеници, кои што се постојано подсетувани пред да започне изборниот процес за кого треба да гласаат, бидејќи ќе постои можност да го изгубат своето работно место. Ние имаме информации дека уште во текот на предизборната кампања беа правени листи за нови вработувања. Значи, заклучокот од сето она што имав можност да го видам, да го чујам, но и од информациите кои што ми беа дадени на располагање е дека не беа корумпирани само граѓаните, беа корумпирани цели институции. Според тоа не можам да се согласам со оценките кои што ги даваат и одредени организации, па и меѓународниот фактор дека овие избори технички поминале во ред. Дали медиумите помагаат по заштитата на човековите права, посебно имајќи предвид дека судејќи според извештаите на меѓународните агенции, слободата на медиумите во Македонија е во опаѓање? Јас медиумите секогаш сум ги гледала како сојузници во сите акции за заштита на човековите права и сметам дека невладиниот сектор и медиумите се нужни сојузници во борбата за човековите права. За жал, морам да констатирам дека од почетокот на оваа година, особено, иако симптомите на тоа дека ќе завладее уште малце мракот во медиумскиот простор веќе ги чувствувавме и кон крајот на минатата година, јас буквално сега се соочувам со момент да немам начин како да го промовирам тоа што представува човеково право, како да го промовирам тоа што овој комитет го констатирал во работата по поплаките на граѓаните, како да ги информирам граѓаните кое е нивното право. Меѓутоа, ние во моментот не зборуваме само за окупација на медиумскиот простор од страна на прорежимски медиумски куќи. Зборуваме и за автоцензура. Зборуваме за тоа дека и покрај тоа што можеби новинарот сака и смета и негово лично убедување е дека треба одредена приказна да ја објави затоа што таа ќе служи на повисоката цел на општеството, сепак сите знаеме дека уредувачката политика е таа која што ќе го каже последниот збор. Дали таа приказна ќе биде објавена или не. Мене ми е многу жал што гледаме, сведоци сме на тоа дека голем број на новинари едноставно се соочија со синдромот на автоцензура. Господјо Пировска, ви благодарам. Молам. Тоа е се за ова неделно интервју на Радио Слободна Европа. Следната средба за 7 дена.